Спортската манифестација Пролетни денови на училишниот спорт, организирана од страна на Сојузот на училишен спорт на Штип, а во соработка со Општина Штип, влегува во својата завршница. На 27 мај ќе биде завршниот турнир со одигрување на финалињата во мал фудбал и баскет 3 на 3. Пролетните денови на училишен спорт призавршуваат, веќе се гледа крајот на овие игри цела година. Ние имаме закажано за 27 мај завршен турнир, каде завршна манифестација за пролетните денови училишен спорт, каде ќе се одиграат финалињата во мал фудбал и финалињата во баскет 3 на 3. Исто така, овде ќе има една манифестација со игровно друштво, ќе се поделат пехарите, медалите за сите заслужени спортисти и мислам дека ќе биде успешно завршена спортската манифестација Пролетни денови на училишен спорт. Овој проект, Пролетни денови на училишниот спорт, го имаше своето трето издание, а годинава имаше голем интерес од учениците од основните и средните училишта за вклучување во спортските активности. Пролетните денови на училишниот спорт е многу важен дел од програмата за спорт на општина Штип и ние сме оваа година од наша страна може да кажеме дека доста задоволни со организацијата од наша страна и секако мислам дека и наставниците. Имаше доста одзив од страна на учениците од сите основни и средни училишта, добра конекција, добра соработка со наставниците за спорт, што исто така ни се радува. Мислам дека таа поддршка, односно соработка ќе продолжи и понатаму. Годинава за прв пат беа воведени нови спортски активности, а голем интерес имаше и за велосипедизмот и планинарењето, додека пак тренд на зголемен интерес имаше и за шахот.